Собранискиот спикер Јован Митревски утрека стави потпис на одлуката за распишување на председателските, а според најавите и на парламентарните избори, иако крајниот рок истекува за две недели. Со објавување на таквата одлука во Службен весник, согласно Законот за спречување на корупцијата, почнува забраната за вработување во државните и јавните институции, исплата на бонус плати и бонус пензии, а не е дозволено ниту објавување тендери за почнување на изградби со државни пари. Митревски во интервју за Државната мија рече дека собранието ќе работи се до почеток на изборната кампања, а дотогаш очекува консензус меѓу партиите за измените во изборниот законник, кој засега се уште во драфт верзија подготвена од работната група на Министерството за правда. Знаете дека изборниот законник се менува со консензус. Очекувам да се постигне консензус помеѓу сите пратенички групи. Имам информации дека се водат преговори, дека се блиску до консензус, посебно во делот на препораките на опција од ИХРН, сум слушнал до сега дека има било какви забелешки. Например, во 2020 сме имале избори, измени на изборниот законник на самиот ден на распуштање на собранието, така да кога и да дојде предлогот, ќе го ставам веднаш да се разгледа на собрание, на седница на собрание, за да се донесе конечна одлука. Под знак прашалник е изборот на седмиот член на ДИК, процес заглавен во Комисијата за избори и именувања, кој дополнително се искомплицира по расколот во Алијанса за албанците. Митревски и натаму смета дека најдобро е на пленарна седница да се пратат предлозите за двајцата кандидати, едниот од Европскиот сојуз за промени, другиот од партијата на Аријанит Ходжа, а гласање да има само тогаш кога ќе има обезбедено сигурно двотретинско мнозинство.